Вистинат. Начинот на кој почнав. Упорноста. Љубовта кон спортот. Желбата. Карактерот. Секогаш директно. Креативност. Полн поголок. Тоа е начин на нашиот живот. Желбата за правда. Прецизноста. Победата. Страста за спорт. Тука сме да креираме спортска реалност и вистина. Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно издание на Полн поголок, 13-то поред од оваа четврта сезона. Повторно јас сум во студиото заедно со Игор, откако минатата нело од оправдани причини Игор сам ја водеше оваа емисија. Е па добро дојде назад, Јовица. А добро вечер. Ама добро помин. Да, токму така. Добро вечер, почитувани гледачи. Добро дојдовте во ова 13-то издание. Се надевам дека нема да биде малерозно. Зошто? Затоа што после емисијата во 20:45 сите имаме една уврска, нели, да ја гледаме македонската фудбалска репрезентација. Така да верувам дека маратонско ќе биде ова, од спорт на спорт ќе се префрлите. Така е, ќе стартуваме во обичаено со она што е најактуелно во македонскиот фудбал, односно во првата македонска и во втората фудбалска лига, што се случуваше изминатиот период, ќе најавиме што ќе се случува понатаму и сега во за репрезентацијата збор 2. Токму така. Може да со првата лига почнеме. Ајде, да, почнеме со првата лига, она што се играше во текот на изминатата недела, се одигра на преварите од 14-тото коло. Да ги видиме резултатите. Ренова победа 2:1. Така. Интересен надпревар. Пак Пресврт. Пресврт, да, победа бореше, меѓутоа Ренова славеше победа, веројатно заслужено. Овде имаше и еден проблем, нели, со фудбалерот на победа на паѓачот од Америка. Да, на Бувезе, кој што имаше, не знам се тоа дали е инцидент, мал, инцидент, да. Сам себе. Се унесвести или... Да, се унесвести, па малце критично, па критики зашто победа без лекар, што да. Е до некаде оправдано, да, да, мора да имаат лекар и така натаму и така натаму. Особено кога знае дека имаат човек... Упасва дека има проблем, да, дека има вграден тој систем, имплант, или некој... дефибратор, да. Токму така. И сепак на крајот добро се заврши се. Така. Силекс славеше против Академија Пандев со 1:0. Ова е можеби изненадување на колото. Силекс конечно славеше победа, Академија Пандев која што е трета, да, загуби. Да. Работнички Шкендија во дербито 1:2. Во едното од двете дербија у сфери. Да. 1:2. Го гледав над преворот на стрим. Ти можеби беше и таму. Да. Интересен надпревар, заслужена победа на Шкендија, дефинитивно. Да. И полека се одвојува на табелата. Твете, да, добро. А особено по поразот на Вардар од Шкупје во второто дерби. Не доминираше никој на надпреварот. Работава беше кој ги искористи шансите тие што ги создадува. Тој тим победи, со оглед на тоа што работнички немаше нешто посериозни шанси на тој надпревар. Да, да, да. Иако Шкенди имаше повеќе од играта дефинитивно, па може са тоа да се префрли дека е заслужена победата, инаку не доминираат затоа што го нема Жуниор, го нема Бесар тие време. Да. Да, и затоа резултатите се такви потесни, потесни, сите екипи некаде може да се носат за разлика која прима по 4 по 5 гола, токму така. Ево второто дерби, како што кажав, Шкупи славеше против Вардар со 1:0. Вардар беше апсолутен фаворит, Шкупи во овој меч влезе од последната позиција на табелата. Токму така. Или од предпоследната, ако не се лажам, меѓутоа славеше победа во тоа градско дерби, едно од најстарите, би рекол, во Слога Вардар. Од постоењето на првата фудбалска, да, лига, да. 1:0 за Вардар, немам што да кажам освен дека, да, парите се главна улога и тоа е. Тоа Барсегијан се уште не игра, Максимов исто така. Не игра Барсегијан и Новак се на вратата на Шкендија по, да, медиумите се пишува така. Информации. Ако отидат Барсегијан и Новак во Шкендија, мислам дека веќе Вардар нема што да бара оваа сезона. Дефинитивно. И во последниот дуел Беласица Македонија Ѓорче Петров 1:4 газење во буквална смисла на Ѓорчевци во Струмица, среде Струмица, заслужена победа, голема победа, секоја чест. Кировски стар, меѓутоа, ете, дава голови. Да, три гола, хетрик. Хетрик. И тоа е тоа. Одиме со следното коло, кое ќе се одигра на 22.11. поради нели настапите на, да, македонската фудбалска репрезентација, а ќе се сретнат Беласица Ренова, Македонија Ѓорче Петров Шкупи, Вардар Работнички во најстарото дерби, Шкендија против Силекс и Академија Пандев против Победа. Така.
На табелата Шкенди има 31 бод, Вардар 28, Академија Пандев 22, Реновеј четврта со 19, па следуваат победи и Силекс со по 17 бодови, Македонија Ѓорче Петров е седма со 16 бодови, осми е Шкупи со 15 и на последните две позиции Силекс и Беласица со по 14 освоени бода. Токму така, кога ќе се врати прволигашкиот фудбал, ќе се врати и во нашата емисија. Одиме со втората лига, јас ќе почнам со Западот. Тетекс Лазреми 0 спрема 3, Струга 3 Млумпелистер 1 спрема 0, Гоблен Јуниор Гостивар 0 спрема 1, Генч Калемер Спорт Лабуништа 0 спрема 0 и Скопје Кораби 2 спрема 1. На табелата Струга 3 Млум со 25 бодови на првото место, Лабуништа со 24 на второто, следуваат Лазреми на третата, Гостивар на четвртата позиција и Тимот на Скопје се искачи на петата позиција со 17 бода. Вториот дел од табелата со 16 бода го предводи Генч Калемер со 16, како што напоменав, Кораби и Пелистер имаат по 15 на 7-то и 8-то и на 9-то место Гоблен со 14 бода и Тетекс е последен со 9 бодови. Во следното коло на 24-ти ќе се одиграат надпреварите Лазреми Скопје, Кораби Генч Калемер, Лабуништа Гоблен Јуниор, Гостивар Струга Тримлум и Пелистер против Тетекс. Така е, одиме со втората лига Исток, таму се одигра неколку интересни надпревари. Во еден од поинтересните дуели Бригалници и Кид Го Пикчево одигра 2 спрема 2. Вардар Неготвино и Тиквеш Кавадарци одигра 0-0. Плачковица беше поразена на домашен терен од Детонит и Јуниор со 0 спрема 1. Кожув Гевгелија славеше висока победа против Каменица Саса од 4-0. Борец славеше со 2-0. И уште не ше потврди доминацијата во втората лиги Исток против Партизан Обрешани. Борец, како што кажаве, прв со 31 бод, 10 победи, 1 нерешен дуел до сега. Одлична гол разлика од 20+, така да мислам дека веќе се знае прво лигашот од оваа Источна конференција. Па до некаде, да. Да, Тиквеш Кавадарец има 25 бода, Бреганица 23, колку што има и Кидго Пекчева. Кожув Гевгели има 22, следи Плачковица со 11, Партизан Обрешани 10, 8 и 9 се Вардар Неготино и Детонит Јуниор со по 7 боди, последена е Каменица Саса со 6 освоени бода. На 17 месецов ќе се одигра следното 13-то коло, Борец Бреганица, да. Партизан Кожув Гевгелија, Каменица Саса, Плачковица, Детонит Јуниор против Вардар Неготино и Тиквеш Кавадарци против Кид Го Пекчево. Токму така. Мислам дека треба да продискутираме за репрезентацијата, бидејќи нели тоа ќе биде сега најактуелно. Меѓутоа, исто така да им напоменам на гледачите дека и во македонските флеш вести ќе проговориме и за фудбалската федерација, така да не ги мешаме малце работите, сега да поразговараме за надпреварите помеѓу кои следуваат со Лихтенштајн, да, и Гибралтар на 16-ти како? И на 19-ти. Како што кажа Игор денеска веднаш после емисијата, настратете се пред вашите ТВ екрани. Како за да, што сте сега. Да, за да го проследиме дуело помеѓу Лихтенштајн, се извинувам, и Македонија. Што да се каже за овој надпревар, составот сите го знаеме. Во обичаен, мислам, без големи изненадувања со тоа што Дени Илиев се врати во репрезентацијата, како и новиот член на фудбалската репрезентација, би рекол Крсте Велковски, кој што игра во Сарајево. Крсте Логовски видов дека има завидни резултати позади своето име во Сарајево, меѓутоа прашање колку ќе може да и помогне на репрезентацијата. Игор Ангеловски е малце контрадикторен кога станува збор за овие работи, одбиваше да земе. Колку пати ти кажав дека е многу контрадикторен. Одбиваше да земе, одбиваше да земе фудбалери кои што се наоѓаат во врвна форма заради нивните години, меѓутоа Крсте Велковски веќе има 31 година. Добро. Има паузирано од некои 4-5 години од репрезентацијата, каде што има одиграно до сега 10 натпревари за репрезентацијата, секогаш легувајќи од клуба. Меѓутоа, еве, повторно се врати, не дека е слаб. Може да ќе игра тама работа. На 3-0 со Гибралтар. Ќе го сменат и ќе влезе. Па так, така, реакцијата. За тоа е реално, алиби. На пресконференцијата... И сега, добро, види, и со Лихтенштајн, Алиовски и Елмас се повреди, суспендирани. Суспендирани се. Да, нема да настапат, така да... Крсте Велковски може да игра и као крило, така да ништо чудно да изигра во офанзивниот ред на местото на Кришковски или Трајковски. Да, добро, ќе видиме како ќе иде тој надпревар, нели? Она што беше интересно на пресконференцијата е да им посочам на гледачите која ние
Веднаш по самиот прес, целиот прес го постиравме на нашата фан страна. Парчето не сакав да правам спектакли и такви работи, нели да монтирам. Е моментот кога збореше за играчи дека планирал на овие два надпревари. Бесерт. Да го семе Бесерт, ама тоа беше толку тивко кажано. Мислам дека сам не се слушна кога го збореше, значи збореше со убав тоналитет и после планирав и Бесерт да го земам. Ама се повреди. Се повреди. Направи како да му е повеќе жал на него од самиот Бесерт. Не, него му е. Што е повреден. Не, пази, не пази го сега моментот. Значи него свари му испанало добра ситуација, затоа што секогаш нема да го викне Бесерт, либи, ама така? Сега има либи за него. Таман сакав, ама ето се повреди дечко. Тоа се тие, можда тренерски фори кои се добиваат да. Лиценци. Што во секој, може... во секој случај не може да очекуваме ништо друго без разлика со кој тим освен две победи така. И перење на страмот. Перење на страмот што го претрпевме во Ерменија. Во Ерменија, да. А мора да се победат двата надпревари, тука нема да, што да, да, да дискутираме, а иако он потенцираше дека сите играат фудбал, па дека Гибралтар се навира и сега се они втори, не знам сето тоа што значи, ако претходно читам надписи, знаеш што е најинтересно, морам да го посочам ова. Ќе се прекинам сам себе. Сега се толку тивки медиумски, за која ќе ги победиме двата надпревари, пак ќе биде таа експанзија, ме разбереш. Пак ќе биде тоа суперлативи. Види, после победа на Ерменија, дури да победиме на двата надпревари, да. во полуфиналето може да видиме гости, и пак ќе има нешто за кое што... Да, ќе биде да. Так, на истиот начин кој што е сега. Так. Те разберам, добро. Ќе видим. Што во текот на наредната емисија ќе ги прокоментираме детално овие два надпревари и завршувањето нели на оваа групна фаза во лигата на нации. Нема што да се дискутира, Лихтенштајн и Гибралтар треба да се сгаза да, да, крај на програмата. Тоа е дури ја и ти дигравме па, така репрезентацијата. Токму така, ја мислам дека малци исцрпевме, кога ќе завршат надпреварите, следната емисија ќе ги ставиме во на тема во емисија и ќе говориме за нив. Е, сега требаше, нели, стандардно имаме гостин во полн погодок, за жал ни откажа во 5 до 12. Ми се чини дека следната недела дека ќе снимиме со него. Нели, времето е малце лудо во нашава земја, па фаќаат некои грипови, се разболе неочекувано. Во посакуваме побрзо доздраве на Тони Симич, требаше да разговараме за кошарката. И се надевам дека следната емисија ќе ни биде гостин. Тоа значи дека сега одиме на бизнис лигата. Да. И на она осмо коло, ако пред две емисии Евротавак го удри шампионот Окта, сега добија шамар од негде последните тимови на табелата од Гранит, ги спуштија на земја со резултата 3:10, тоа беше еден од поинтересните надпревари, па да го проследиме освртот и целото осмо коло како помина на бизнис лигата на Македонија. Коло, вторден, вторник, прв надпревар, некако направивме баланс, го скокаме понеделник, можда поради, според мене, малце мало дерби ова, Рамстор против Евана. Рамстор, ве гледам, уволичите денес. Па да, бојата што требаше да ни донеси се врати, се освеживме, така да се комплетиравме и очекам денеска да уживаме, да одмараме со дичкиве, онака лечерно лаганица да се стрчаме. Димува утакмица. Па да, да. Димува фудбал. Евана, изненадувате оваа година, подобро играте од лани. Да, малце сме постабилни, поконсолидирани. Јасно ни е дека па горе доле истата екипа од лани, само ни се вратени некои играчи што беа повредени. Позната и нивната екипа, квалитетен, добар противник. Ќе изиграме машки денеска, пак ни фали некој лево десно, али ќе надополниме, се надеваме. Идеме на победа, да. После надпревар се гледаме, гледаме кој како завршил. Yeah.
Рамстор со пресврт до победа над Евена. Евена Рамстор 2:3. На полувремето 2:1. Првиот дел од полувремето во дуелот помеѓу Евена и Рамстор помина во помирно темпо на игра без многу шанси за гол. Играта главно се одвиваше на средината на теренот. Како одминуваше времето, екипата на Евена вршеше посилен притисок кон голот на Рамстор, што резултираше со погодок во 11-та минута и со водство од 1:0. По ова екипата на Рамстор направи неколку промени во тимот и тргна по изравнување на резултатот, но екипата на Евена финиша во времето. Преку еден контранапад успеа да ги изненади и да го зголеми водството на 2:0. До крајот на полувремето екипата на Рамстор се обидуваше да го намали водството, во што и успеа во 20-та минута, па на полувремето се замина со 2:1. На стартот на второто полувреме, екипата на Рамстор се префрли на противничкото поле, вршејќи притисок кон голот на Евена, што вроди со плод во 27-та минута и израмнување на резултатот. Со право кажавме дека ова ќе биде еден дерби цврст машки надпревар. Рамстор сепак на крајот победа, верувам дека се задоволни, ама не беше лесно. Па не беше лесно. На почеток почнуваме малце слабо, како што реков сега пред малце се шегувавме на сметка, да. Дечкиве беа денеска на некоја продарителска акција повод нели денот на Скопје. И полоднив не можеа да одат малце, не. Меѓутоа дадоа да дополнителен ефорт. Им честитам на начеве за тоа што го покажа, исто и на екипата на Евана, бидејќи стварно се покажа како тврд орев. Самиот резултат покажува како се одвиваше целата приказна. Уште еднаш честитки за играт и се надевам дека понатака така ќе играат. Одлично. Евана, сепак убаво почнавте, водство и на крајот некако кога примивте гол 2-2 и се изгубивте, не можеше да се изнесе топката нешто. Па на крајот имавте до душа две шанси. Така е, значи нашиот ростер беше, гледате, целата целиот надпревар го игра пет фудбалери. Така да толку беа и снагите, стварно честитки до екипата на Рамстор, одличен надпревар, добри фудбалери, одлични шанси, значи надпреварот беше стварно екстра. И фер коректен. Фер и коректен, нормално, како и секогаш до сега. Убава утакмица, секој случај. Ја ви честитам на двете екипи. Евана, се надевам следна недела победа. Рамстор, вие сте мој фаворит. Браво. Евротавак, по победата на Лукоел, ми се чини таа недела после пораз, ако не се лажам. Да, нестрекен пораз, можам така да кажам, пошто во задни 10 секунди го изгубивме тој надпревар. Можеме да го добиеме и требаше, меѓутоа тоа е. Се немаше поразот, така е. Добро, надпревар со граните, цврста екипа, верувам дека ви очекува тешок надпревар. Мислење за противникот? Па секако дека самото име нивно кажува граните, дека се цврста екипа, ќе дадеме максимум, па кој е подобар нека победи. Гранит, кога ќе победите? Време малце да влезе тоа? Треба да смениме малце тактика, да. Нешто и распоредот тежок ни падна во прва полусезона, па ќе гледаме нешто да промениме во тактика. Одните сезони победувавте, мислам дека и со помал ростер на играчи имавте победи да, поеќе. Годинава нешто не тргна на тактика како што треба. Со голманот малце на таа позиција сме слаби, се гледа тука разликата, да. Ајде, ќе се смени кармата, ви посакувам среќа, после надпрер се гледам. Граници одлично второ полувреме за висока победа над Евротабак. Евротабак граните 3:10, на полувремето 2:3. Првата фаза од полувремето во дуелот помеѓу Евротабак и граните и припадна на екипата на Евротабак, која уште на стартот, односно во четвртата минута, успеа да го отвори резултатот. Неколку минути подоцна, во 10-та минута, успеа да постигне уште еден погодок за водство од 2:0. Оваа негатива екипата на граните направи неколку промени во тактиката и успеа да ја промени својата игра, што до крајот на полувремето им донесе целосен резултатски пресвет. На полувремето се замена со резултатот 2:3. На стартот на второто полувреме, екипата на граните со погодок на Каравски успеа да ја големи предноста на 2:4. Екипата на Евротабак направи промена во тактиката, внесувајќи во игра играч голман, обидувајќи се резултатски да се врати во игра. Така, игра остави голема дупка во браната, која граните ја искористи за победа со високи 3:10.
заврши вториот надпревар. Евро Тавак против Гранит. 3-10, ако не се лажам. Да. Која е сега таа амплитуда од победата со Лукоил до пораз од Гранит, при тоа што имавте резултат 2-0, и кога губевте еден или два разлика, два пути имавте играч повеќе, не дадовте гол? Е, па очигледно дека колку победата со Лукоил ни донесе некоја самодоверба, очигледно дека не било тоа тоа. Било само еден добар ден или може би денеска лош ден, така да беа добро. Упорни. Се слагам со ова лош ден, затоа што имавте доста шанси, веројатно и нели топка не ве сакаш. Да. Па се виде, значи многу промашени шуте имаше, искрено преку 30. Сигурно. Ван гол, така да од тие да беа неколку погодоци, ќе беше сосема друг тек на самиот натпревар. Добро, можда во добро време е поразот доеден. Секако дека да. Секако дека да. Гранит можда на табелата релативно може да кажеме послаба екипа. Меѓутоа, секојаш е добра, некојаш кој ќе се изгуби од послаб, да не се потреба. Не би се сложил со епитетот дека послаба екипа. Они има може би тежок распоред. Млади дечки, 9-10 души, спремни, така да сигурно ќе имаат многу повеќе победи. Добро. Грани, требаше да дојдам да ве снимам за да победите? Па може и до тоа ќе беше, да. Шалам, во секој случај, многу добра утакмица. Да. Малце истрчавме денес поише од другите надпревари. Може и тоа да беше пресудно од наша гледна точка. Бевте нешто помотивирани? Па бевме помотивирани, да, беше крајно време беше да се разбудиме. За разлика од претходните сезони која ни дало и подобро на почетокот, сега дојдевме до тоа што сме Гранит. Добро. Ајде да видиме следна недела. Евротавак, верувам дека следна недела се гледаме. Ајде. Последен надпревар, 8-мо коло, Пекабеско против Маркарт. Пекабеско, време за победа или? Време за прва победа. Добро, сте помотивирани од предходните недели? Екипата е иста. Добро. Па ќе видиме, очекуваме цврста игра. Тренингот направен? Нема тренинг. Тренингот направен у Пекабеско. У Пекабеско, добро. Маркарт, здраво, веројатно прв пат ве снимаме вас. Да, да, да. Добро, верувам. Колку се задоволни од оваа прва година со учество во Бизнис Лига? Па, релативно добро е. Добро. Ние сме прв пат учествуваме, се навикнуваме на надпреварувањето, на амбиентот на салата. Така. Задоволни сте? Задоволни сме. Задоволни. Од екипите, од предзвезда? Задоволни сме од екипите, од резултатите не сме баш задоволни. Ама имате добра игра? Имаме добра игра, се некогаш во вториот дел на надпреварот. Концентрација немаме и на... Да, знаете како е, вие сте постар, веројатно повеќе разбирате фудбал. Треба малце година, две да се пуштат корења, да се осети како е, па нели, после да ви бидат поголеми амбиции. Да, да. Се надевам ќе имате фер коректен надпревар, после надпревар. Ќе имаме, ние играме чисто, поштено играме, се надеваме од ваша страна. После надпревар се гледаме да име како завршува. Поздрав. Маркарт со чести ротации и играчи до победа над Пекабеско. Маркарт, Пекабеско, 6:3, на полувремето 3:1. Екипата на Маркарт имаше одличен старт во дуелот со екипата на Пекабеско и уште во првата минута успеа да постигне погодок за 1:0. Неколку минути подоцна преку Стојанов и за воствоот 2:0. Екипата на Пекабеско се обидуваше со сите сили да фати резултатски приклучок, што ја успеа во 10-та минута со погодокот на Вујќ. До крајот на полувремето екипата на Маркарт успеа да постигне уште еден погодок за воство на полувреме од 3:1. На стартот од второто полувреме, екипата на Пекабеско успеа да постигне погодок и да се доближи на гол негатива, но екипата на Маркарт со честа ротација на играчи успеа да ја одржи средината на својот тим, што на крајот и донесе конечна победа со резултатот 6:3. Беше осврдот на минатото коло во Бизнис Лигата на Македонија. Сеја вообичаено после Бизнис Лигата продолжуваме понатаму со останатите рубрики. На рете македонските флеш вести имаме три подточки кои што го привлекува нашето внимание, веројатно и вашето во текот на изминатата недела, па ќе стартуваме со фудбалот. Да, токму така. Односно со оние, би рекол,
Случување? Па, не се веќе проблеми. Проблеми се веќе со 20 години. Не можеш да имаш ти проблем, го решуваш проблемот. Па, не знам како да ги наречам. Заборај дека проблем со името имавме 27 години. Така да. А што се, случува? Да, што се случува во македонскиот фудбал? Имаме првенство без претседател, имаме веде претседател кој што, како ќе му кажат, така си тира, си носи одлуки, кој се против статут на FIFA и УЕФА. Против статуту, па да, и на некој начин против статутот, да. Да, полн погодок спрема допис до УЕФА. Следната емисија ќе го добиете на тоа што сме го испратиле. Имаме ние наши контакти за тоа што тие го спремаат. Така да, закажано е на 9 септември собрание во Охрид. Управно собрание. Собрание на кое треба они да го променат членот PS3. Тие 2-3 члена што сами... Што се малце... Сами ги направија тие членови за да се направат барикади, бункери, да не можат они така лесно да бидат променети и сето тоа. И мислам дека тука малце тоа е контрадикторно, да та бесправно, значи против сите правни правила. Иако мислам дека ќе видиме, ќе дојде 9-ти, не знам што ќе се случува тамо, ако имаат, што би се рекло, сила, нека го променат тој член. Мислам дека со тоа ќе ги елиминираат веќе постоечките кандидати од тие четворица двајца. Се алудира на Владко Костов и на Харалампија Хаджаристески. Тоа значи, јас го сваќам тоа, дека од некого, да не се изразам вулгарно, па ќе кажам дека се плашат, иначе немаат причина да менуваат. Меѓутоа, они менуваат членови кои веќе самите ги поставиле. Значи, они не знаат у статутот што направиле. И таа е таа конверзација Гашо, Мрме, Илчо, кои, да, они ги прават тие работи, затоа што мети ова напрегот, тоа закажи, да, добро, ова направи, да, важи, ќе направам. Тоа така функционира тамо. И веројатно многу сакаат да останат на тие позиции. Јавноста барем смета дека не треба. Јас лично сметам дека не треба. За селекторот е тема плюс. И ми се чини дека ова највеќе се прави токму поради тоа, затоа што кога ќе земеме предвид кога се играат плейоф над преварите, а веќе се наближува собранието на 19-ти, да, до 19-ти треба да имаме. А спортската јавност и сите тренери и сите спортски ликови што сега сме збореле позади камера и ти си сведок, сам знаеш дека ја нема баш поддршката Мрме. И сега јас мислам дека сето ова се прави за да проба да он да остане на селекторската позиција, можда ќе остане. Можда ќе му дадат шанса. Сите им се важни случињата, затоа што ја гледаш се целиот управен одбор се наоѓа во Лихтенштајн. Да, дефинитивно. Да, така да. Тоа во финансискиот извештај они викаат дека е предвидено да ода, да тоа, меѓутоа тие пари може да се пренаменат. А пази се, значи од толку луѓе што се во Лихтенштајн од фудбалската федерација, не само што таму ќе се тираат одмор. Да, тоа е. Значи фудбалската федерација на Македонија во еден момент имаше и во која земја имавме управен одбор? Во Италија. Во Италија. Во Италија. Во Италија. Седница има преседан. Да, седница има. Пази се, не само што има платен како мини одмор, и тоа не еден ден, два, дневници, 4-5 дена. Да. И дневница ќе земат. И све. Као добиле на пад негде, као да. Па све е тоа по статутот. И сега што се случува тука? Што имаме? Они закажуваат управни одбори и јавноста очекува дека се расправале, дека решавале за фудбалот. Они на нивниот сајт кој вреди 100.000 евра во извештајот има две реченици кои сега ќе ви ги прочитам. На денешната седница во куќа на фудбалот, управниот одбор на фудбалската федерација на Македонија донесе одлука за одржување на вонредно генерално собрание на фудбалската федерација на Македонија. Вонредното генерално собрание на ФФМ за измени и дополнување на статутот по милионити пат од нивна страна на ФФМ ќе се одржи на 9 декември 2018 година во Охрид. Ја ќе им укажам еден апел. И уште една, едно решение имаат кога да се одржи. Да, ќе го прочитам. Да. Ја ќе ви упатам еден апел. Немојте ни под разно да пробате да си играте како што си игравте со Тасев. Да пробате на ќутенката у 5 до 12 да ви биде кандидат и токму на вечер да го назначите за нов председател како што сакавте. Не е добра ситуацијата. Фудбалот во Македонија го направивте масакар. И што се случува? Дополнение е уште една реченица. Управниот одбор на ФФМ донесе одлука манифестацијата за избор на најдобри во македонскиот фудбал
за надпреварувачката сезона 17-18 да се одржи на 21 декември 2018 година. Е, што сте решили на управен одбор? Ја мислам дека златна медаља треба да ви се даде. Апсолутно. Значи, овако е сообщение што се случувало на тој сајт со две реченици дека трајала седница. Значи, ја не знам кој луѓе го водат фудбалот. Што се, што ти знаеш колку е тешко да погодиш датум кога да се одржи манифестација, тоа да, треба организација на сите па. Поможи имало жребка. Значи, не знам што да кажам веќе за нив, иако имам многу, мислам ова е срамота, имаш ти управен одбор и за тој, за таа седница ти си доделуваш, не знам, си доделуваш и плата и дневница и што и да е, како да им стои тамо, искачаш на сајтот кој даваш во годишен финансиски извештај 100.000 евра, дека ти си една реченица. Ова е несфатливо. Ова е несфатливо. Ја не знам како може ова сето тоа да поминува низ очите на фудбалската јавност и само да пишуваме два тројци и да реагираме два тројца новинари. Не можам да го разберам. Тоа значи дека е добро, ние значи не знаеме да гледаме нешто. Значи ние не знаеме. И сега, она што спремам, кога сме веќе, кога го спомнам, да, селекторот, кога се брани, јас спремаме, веќе ви кажам, едно изненадување, како порано се играше фудбал во Македонија, додека не постоева овие портали и така натаму, и така натаму, додека мене ми беше работа да киснам на терените, ќе ви покажам детали и сегменти, ќе ви покажеме од една интересна утакмица, во која и самиот селектор игра на тој надпревар, меѓутоа нека биде изненадување за следната емисија. Добро, добро, добра најава. Добра најава, токму така. Е, сега, ако имаш нешто да дополниш, што полнове... Не знам да те прекинам сега, онака, завозе некава, почна да возиш. Да, па кога се веќе на тапет кај мене, нели, кога ќе играме така, играме до крај и тоа е тоа. Океј, не што да дополнам, све кажа. Добро, одиме со втора точка. Нешто може да докажеш после, ја верувам дека ќе ти текне уште нешто. Могуче, могуче да. Одиме со втората подточка, односно со од фудбалот се префрламе на кошарката. Да. Се одигра минатата недела она најголемото вечно дерби во македонскиот, во македонската кошарка, кошарка. Па добро дека фудбал, фудбал. Да, да, да. МЦ-те работнички, МЦ-те на домашен терен доживеа пораз од работнички тесен, меѓутоа заслужен дефинитивно работничкиот текот на целиот меч водеше. Се навикнавме да победуваме таму. Имаш одличен шут од далечина и мислам дека 6 од 6. Не дека беше МЦ-те до, не дека беше МЦ-те слаб. Промаши многу. Па добро, ама не беа она слаби како на у полеу, да, разбираш. Да, да, да. Али работнички беа, значи стварно имаше шутот. Убав натпревар. Дефинитивно. Да, дури ме чуди колку не беше тензичен, онака беше мирен. Да, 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 да. Имаше искри на два пати, ама сето тоа во рамки на дозволеното. Добро, тоа, да. Во норм, тоа е веќе нормално случување кога се играте. И работнички единствената непоразена екипа во засега во македонската кошарка. Так. Оваа година. Да, дефинитивно мислам дека ќе следим интересна. Добро. Неизвестна усвари. Да. Сезона. И сега одиме со река Вардар. Да. Се осети заморот, дојде Барса, ни одржа лекција. Друг коментар нема. Да. Колку после... и да беше мотивирачки публиката настроена и сето тоа. Два порази веќе за Вардар. Да. Четврта позиција моментално во групата. Се навикнавме да ја победуваме Барселона дома, меѓутоа реални треба некогаш да бидеме и реални со тимот кој го имаме. Да, да, да. Не да викаме можеме, можеме. Може би очекував повеќе од Десингер, искрено. Па не е во форма, се значи Парондо дека... рече. Да, се гледа дека види во последните 6 месеци играше само во одбрана. Да, да, да. При тоа беше на СС во на германската репрезентација, да, не врос. Да, да, да. Парондо рече. Костеја во одбрана и некако го измешаа го. Факт, да. Борозан беше слаб реално. Борозан беше слаб исто така. Слаб, може и тоа се отклика на теренот и таа разлика која направи Барселона. Сега знаеш како шпанец на шпанец нема тука и Парондо го победи Раул на да, турнирите да. Текнува, па тоа е тоа. Шпанец на шпанец секогаш е тој незгоден дуел, тренерски дуел. Не е прашање дали ќе оди Вардар во следната фаза. Апсолутно. Меѓутоа дефинитивно е оддалечен од она прва позиција која што имаше лани и кој иде директно во четвртфиналот. Кој очекувавме одбрана реално на кроната во Европа. Тоа беа македонските флеш вести, а ние после краткиот джингл се враќаме повторно во студиото со уште една интересна рубрика, односно со типуваме погодуваме. Како што не ефме, следува рубриката типуваме погодуваме, да видиме кога ќе бидеме успешни овој пат, како поминаме на таа неделја.
Па не бев толку лош, ама се разочарав од одредени парови, така да... Од германците? Па, од германците, не знам, од чисти парови не искочија. И половичен успех имав, така да не сум нешто задоволен да ти кажам. Добро, а еде да видиме сега како ќе бидеме задоволни. Да. Одиме овој пат со една скратена рубрика во типуваме, погодуваме, односно поеден. Имаме по еден тикет. Двајца да ја направив тикет од Лигата на нации, овој надпревари петок, сабота, недела, Игор од Чемпионшип. Од... Да, токму така. Да. Ајде, ќе одам прв ја со Лигата на нации на првиот меч Лихтенштајн Македонија, веднаш после емисијава. Ома идете во кладилници, уплаќате 2 во 2, 1.65 коефициенте за победа на Македонија. Чисто. Да, мислам нека 2. Двојка 1.25, 2 во 2, 1.65. Поклон. Мислам, се исплати, дефинитивно. Се исплати, поклон, како не. И ако не испадне, не сме ние криви, мрме е криви. Одиме понатаво. Денеска се игре уште еден надпревар Холандија, Франција во Лигата на нации, дерби на денот. Франција полека неколку да паѓа во формата што имаше во текот на изминатиот период, очекувано. А пак да, Холандија па игра се подобри и подобро, славеше против Германија, очекувам интересен надпревар и голови на двете страни, се игра на преворот во Амстердам. Мислам дека треба очекуваме голеада, гол играм нови надпревар. Ја ќе играм кец од маги, ти кажам. Кец за Холандија? Да. Може кец, да. И тоа добар коефициент, не ми текна. Јас играм кец затоа што бледо беше изденијето на Франција со пријателската со Исланд, Холандија е уподем со Промес, со Депај во форма, со млад тим, со Де Лихт и така натаму. Да, да имаат и конечно има добра одбрана. Дефинитивно, да. Дефинитивно. Албанија Шкотска исто така гол Шкотска славеше 2-0 против Албанија. Во првиот меч од групната фаза се очекувам во Тирана да има доста понеизвестност и голови на двете страни. И во последниот дел повторно гол Турција против Шведска. Двете репрезентации одигра можеби досега еден од најинтересните надпревари сезона во Лигата на нации во оваа почетна фаза, затоа што Турција славеше во Шведска со 3-2. Да. И очекувам голови да паѓаат и во Истанбул. Повторно играм гол. Па добро, одлични типови во репрезентација. Си одбрал, одиме понатаму со мојот предлог. Тип Англија Лига 1, Акрингтон, Барнсли, Тим 1, 2+, Лутон, Плимут, Тим 1, 2+. Акрингтон и Лани ти е... И Лани ми беше фаворит и текно, меѓутоа тогаш беше у Лига подоле, ме влагаше, сега моде малце потешко. Се знаеше кај ќе влезе Лани. Да, моја фатив таа серија од 2-13 победи. Тоа е кога пратиш и истражуваш до некој начин. И одиме со два надпревари на голови кои треба според мене лесно да поминат. Петер Броу против Братфорд на 2,5 или 3+. И Сандерленд против Вукомп исто така 3+. И Петер Броу вообичаено. Акридон, Кеси, Петер Броу 3+. Токму така. Да. Тоа е тоа. Добро, тоа беше. Типуваме, погодуваме. Ајде да се надеваме дека ќе бидеме поуспешни од минатата емисија. Така, се надеваме. До предминатата емисија усвари бевме доста успешни неколку емисии. Да. Ајде да го задржиме процентот. После джинголот се враќаме со последната рубрика. Како што најави мојот колега Јовица, продолжуваме понатаму со последната рубрика Меѓународни флеш вести, која сите три точки ќе бидат за FIFA и UEFA. Некои причини се добри, некои не се добри, некои се екстремно лоши, па одиме поред. Есе, Европската Суперлига се наближува со голема брзина. Одредени тимови сакаат Суперлига. Мене ми е мило што Барселона не е тука. И FIFA и UEFA, за да си го заштити капиталот, парите, рекламите, средствата кои стигаат, што викаат. Барселона не е каде? Не е иницијатор на ова. Да, ама ќе учествува дефинитивно. Ќе видиме. Ова јас не очекувам да се случи затоа што ќе добиваат забрани репрезентации, казнети клубови, ќе бидат играчи, одма инфантилно се заканува. Да, не би имало, како да кажам. Нема логика затоа што нема да се одржи ваква без покровителство на FIFA и UEFA. Да. На UEFA пред се, како во Европа. Контрираат на Лига на шампиони. Да, ова е контра Лига на шампиони. Да. И сега, ако они нешто прават клубовија големија, за заработуваат на ТВ права, на полни стадиони, на играат силни надпревари, да. Секоја недела, нели? Да, да. Би го направиле тоа на своја рака, а во тој случај нема да биде толку, не знам, бомбастично или нема да има не тежина тоа. Знаеш како? Како пријателски турнир ќе бе. Ова е веќе план кој се кова 5-6 години, не знам. Да.
и сега дошло до експанзија, кај што све е тоа договорено, кај ќе доаѓаат средства, како ќе се платиат клубовите и сето тоа. И сега звучи примамливо за клубовите, интересно, зашто клубовите може да сакаат да се нафаќаат, затоа што викаат, ајбе ова малце да смениме као, ти текнува Лига Шампиони, затоа што може да премиите се многу поголеми од Лига на Шампиони. И сега ми е малце чудно мене, тука тогаш, зашто би имале првенства, да. До сега имаат цел првенствата, да се квалификуваат за Лига Шампиони. Тоа, пази ги моите, Реал Мадрид, Милан, Байер, кои би учествувале, значи, да. Не иницијатори. Да, да. Реал, Милан, Байер, Барселона, Ливерпул, Юнайтед, Ювентус, Челси, Арсенал, ПСЖ и Манчестер Сити. И како претенденти исто важат Интер Марсеј, Атлетико Мадрид и Рома. Несватливо е ова, ќе видиме дали ќе се случи, се надевам нема, ќе се изгуби смисол. И на Лига на Шампиони, и освоените круни на Милан, и на Реал Мадрид, и на Барселона, так. И на Ливерпул, и на... Значи, сака да се стави крај на една традиција и да се отпочне нешто ново, тога што би правиле другиве клубови, како Плзен, како, не знам, ете, Вардар играше у Лига Европа и така. Нишо ќе играат Вардар, Динамо Загреб, пак регионална значи, лига. Значи, сеја регионална. Значи, не треба да се... Брза, мислам дека нема се случи јас. Не сакам да верувам. Меѓутоа силно гризат голинците иако Венгер, во европскиот фудбал. Венгер пред една година дена исто го напомена ова за Лигата на Шампионите дека им се кова крајот. У меѓуредови баш читав едно интервју ми текнува и еве неговите зборови доаѓаат до израз кој ете па Арсенал и Венгер не може да поминат групи во Лига Шампиони. Па тоа е во Европа во ваква елитна лига. Добро, не мислам на тоа, меѓутоа мислам дека знаат клубот и клубови луѓе што се случува. И се одиме понатаму, FIFA и UEFA ги тресе скандали. Инфантино дојде на тапет. Дојде на тапет. Се спрема некои обвиненија. А пази, пак ќе умешам Платини. Па добро, Инфантино беше човек на Платини. Да, точно, точно. Пред Инфантино да го наследи Платини. Токму така, токму. Да, Инфантино беше генерален секретар. Да. Ги водеше жребките, нели дури не ми е ферно беше на жребки. Знаеш како да. Мотивира и овој врташе топчиња од сега главен. Едно друго дава надеж за нас обичните луѓе некако. Ти текно секој си има сонови, па не знам што. Меѓутоа не е добро што го тресат скандали. Особено не е чисто и на изборот за Катар, кој е за светското првенство и тамо не е чиста работава. Имаше Катар, Русија. Да, не е чисто тој избор, значи никогаш не е чисто. А сакам да кажам дека ова се нормални работи во ненормални услови, меѓутоа не можам да кажам дека ова нормално, апсолутно е погрешно. А секој што дојде искочи дека и на некој начин е со обвинение за корупција, за криминал и така натаму и сите, така натаму. Сите што беа вмешани во таа во тоа владење на Мишел Платини, да, сите си имаат некој, да, сите си имаат направено нешто некој криминал нели под наводници позеј своето. Сите имаат направено услуги некои. Сите имаат услуги, да, дали директно, дали сега, индиректно, да дали се префрлиме на услуги вака и нас, сите прават услуги сега може да Зилчо кога е веќе не од кога не е во федерација, па мислеа дека ќе се врати, па дека политички ќе има избори и така натаму и така натаму, како и да е ова не е добро. Да, да. Не... Али во секој случај ете фудбалот. Е, сега кога сме кај FIFA и UEFA, кога го спомна веќе Илчо, она што сакам јавноста можда нема да ја задржам, може ново се надевам дека ќе ме чујат, е она што јавноста што прави фудбалската федерација. Кажува дека слушни, срдечно ја информира што се случува во федерацијата. Тоа. А кога ќе одат да се видат со такви ликови представници на FIFA и UEFA, не се случува тоа, кажуваат тука дека имаат некаков си притисок и они играат некако на сите страни овие тука моментално челници. Така да ја мислам нив има гајле затоа што нив ги тресе скандали што се случувало во Македонија, затоа по овој поводок спрема еден интересен допис до УЕФА и ФИФА и имаме тамо. Не, па, види, не може да се немаме замарат. Јатак, не, меѓутоа имаме лик кој ќе достави тоа писмо што ќе го прати да. Имејл до лик кој треба да го пренесе баш буквално на одговорни лица тамо, па да биде поинтересна работа кога да веќе сакаат да куваат тоа. Тоа ќе што ќе добиеме како одговор. Токму така, мислам дека забрзо и ќе добиеме. Така. Исто и третата подточка е поврзана со УЕФА, односно со Лигата на Шампиони, кој да. Што е можно и ова е значи една опција, еден овде предлог. Овде Чеферин измислува топла вода, да. Треба да свати дека Никола Тесла оддамна измислил. Види, што не ми е јасно зашто, не ми е јасно, не пази кај што е проблемот. Во овој случај, ако се воведе, само да ги наведеме гледачите,
Значи Лигата на шампиони да се игра на, за време на викенди, наместо за и вторник, среда како до сега. Во тој случај, пази, сите фудбалски екипи, сите фудбалери и слично кажуваат дека имаат пренатрупан распоред и слично, така. Во овој случај ќе имаат уште помал се време за одмор. Значи ќе играат по 11,5 месеци во година, што е надреално, би рекол. А вторник и среда да играат првенство. А вторник и среда првенство. Во значи, тој случај ќе се изгуби. Сеа не знам дали ќе се сложиш. Ќе се изгуби ова жарот. Предлог на УЕФА. Ама ова... пази, тоа треба да прифатат сите првенства што ќе имаат учесници во Лига на шампиони. Невозможно. Тоа нема шанси да се случи. Невозможно. Има зашто освен домашно, извини, освен домашно првенство, значи имаат каже го куп над превари, има да. Не знам, уште 300. Е се што за некој во Англија има три купа игра. Три купа има, тоа се да кажам, токму така. Се УЕФА ќе дојде до моето еден ден, ќе правиме пак мовет. Единствено се слагам со УЕФА во врска со VAR технологијата. Да, да, јас. Дека мислам дека треба да биде присутни и во Лигата на шампионите. Ќе помине време, ќе дојде до моето дека Чеферин измислува топла вода, како што измислува топла вода со Лигата на нации, го извртува фудбалот, ги извртува термините. Сака да покаже на светот дека разбира фудбал, дека работи и така натаму и така натаму. Ова е погрешно. Значи, не знам за Лигата на нации, мислам, треба да поминат 2-3 циклуси. Што беше, ова со Лигата на шампиони, со првенствата е дефинитивно погрешно. Не, не, види, ова што го зборевме за ова Суперлигава, е само... дека е само како некоја идеја, мислам дека ќе остане ова како нека добра идеја, затоа што не знам кој ја прифатил тако нешто. Ова е интерес само за некакви средства, за иако пари, за... ова гризато тамо, Чеферин и неговите пулени, би рекол. Не разбирам, не можам да разбирам, малце сака да го изврти фудбалот со... помешување со... Али би доживел дефинитивно огромни промени фудбалот и сам како игра со сите овие новитети што се случуваат. Се наруши, да, ја не знам што сакава да ги извади од ритам, од контакт, играчи и тренери, не разбирам. Ако се спремале 10 години Ювентус, екипи кои се традиционално, нели тимови кои менуваат по 2-3 играчи, имаат базани играчи и се во врвна форма и така натаму и така натаму, што треба сега да навикнат вторник, среда да играат првенства, сабота и недела Лига шампиони. Ментален склоп на фудбалерите ќе така, се смени. Да. Значи тоа е дефинитивно. Не знам на кој начин е ова размислувано и мене ми оди само на една тема ова, на еден правец ме води само на пари и на ништо друго. Тоа е да. Да, значи секој се пари, фудбалот веќе него упати напоминавме повеќе бизнис околу спорт. Токму така, се сложувам. Мислам дека исцрпавме тука FIFA UEFA. Да. Сега и они на тапет кај нас, ако не чујат. Чути. Тешко нас. Македонска фудбалска федерација, FIFA, UEFA, она. Ова се само изнесени факти за FIFA и UEFA. Нема азил када да бараме. Тоа беше добро. Не се знае тоа. Да. Кога некој може без пасош, може и нас ни не пуштат. Так. Ни не пуштат Джими Майка. Добро, тука негде ги изтрбивме емисијата, ова 13-та. Интересна. Да, интересна, ги тен разпукавме. Да. Ни останува само да се одјавиме, се надам дека го прилекавме вашето внимание овој пат. Игор, имаш тоа чест. Добро. Да одјавиш. Сите пофалби и критики на нашата фан страна на Facebook, нешто да ни пратите, да напишете, се разбира на нашиот имейл, gmail.com и секој има право да биде гостин во оваа емисија и најобичен граѓанин, доколку сака да каже нешто за спортот во Македонија. Да не должиме многу, 20:45 Лихтенштајн Македонија, како секоја емисија пред надпревар кога игра Македонија, можда ние сме едни од поголемите поддржувачи, колку и да е лоша состојбата и во фудбалот, и во федерацијата, не можам да кажам за самата репрезентација, да не биде дека клеветам, нели, да клеветиме и така натаму. Пак забега. Да, ќе кажам само напред Македонија, да. И ајде овие два надпревари да ги смачкаме и тоа е тоа. Следната емисија во истиот термин, на истиот ТВ канал. Тогаш пријатно, ние одиме да навиваме. Така е, пријатно. Истината. Начинот на кој почнав. Упорноста. Љубовта кон спортот. Желбата. Карактерот. Секогаш директно. К
креативност. Полн погодок. Тоа е начин на нашиот живот. Желбата за правда. Прецизноста. Победата. Страста за спорт. Тука сме да креираме спортска реалност и вистина.